Da li Veles vo неделак ќе добие градоначалник веднаш по првиот круг? Со кандидатот на ВМРО ДПМН Славчо Чадиев разговара Ана Милевска-Ѓоргиева во живо во ово издание на Вестите. Ана, добро вечер. Чадиев ќе се бори за втор мандат. Какви се неговите шанси? Така, добро вечер. За шансите, тоа ќе се знае веројатно по изборите што ќе се одржат во недела, а до тогаш уште три дена од изборната кампања, кандидатите за градоначалници, кандидатите за советници ги представуваат своите мерки, своите програми преку средби со граѓаните. Во четврток овде во Велес ВМРО ДПМН ќе го има својот митинг, а во меѓувреме, како што споменав, граѓаните ги дознаваат преку непосредни средби проектите и мерките кои што ги предвидуваат изборните програми. Со кандидатот за градоначалник на ВМРО ДПМН во овие вести разговарам господинот Славчо Чадиев. Господине Чадиев, во време на изборната кампања поминавте многу средби со граѓани, ги презентирате мерките што ги предвидува вашата предизборна програма. Кои се капиталните проекти на што најмногу ќе се фокусирате? Секако, значи основен капитален проект е формирање на нова индустријска зона, бидејќи имаме веќе нов инвеститор кој што треба да креира 400 нови работни места за нашите млади под нашиот град. Истовремено до формување, до опремување и на другите индустријски зони, пошто Велес е познат како една општина што со собствени средства гради индустријски зони. Потоа тука е надвозникот, односно новиот мост што ќе поврзува населбата Речен и централното градско подречје. Исто така тука е катната гража, тоа значи дека ќе имаме уште нови 100 паркинг простори направени во наредниот период, со што ќе се растерети сообраќајот во градот. Тука се кружните текови, уште неколку кружни тека кои што се планирани во наредниот период да се направат, и секако еден од најкапиталните проекти, вреден повеќе од 10 милиона евра, тоа е одвојувањето на атмосферската од фекалната канализација и пречистителна станица еднаш за секогаш да се решат проблемите со нечистата вода што флегуе во Вардар. Проект кој веќе е почнат, општина Велес доби 1,5 милиони евра за подготвување на проектот. Тие се само неколку од проектите, но нема да ги заборавиме и младите. Во секој случај ќе продолжиме со инвестирање во спортските игралишта, ќе изработиме спортски комплекс, ќе направиме во местноста Узус, место кое што гравитира доста млади луѓе, има многу згради, значи многу популација која што ќе го искористи максимално тоа. Во секој случај за спортистите ќе биде добро дојдено, бидејќи Велес спортски расте од ден на ден. Господине Чадиев, со оглед на тоа дека Велес има мощна специфична конфигурација, во делот помеѓу 8 и 16 часот централното градско подрачје се гуши во сообраќај, изголемен и бројот на возила. Многу пати граѓаните знаат да кажат дека треба нешто да се направи. Имате ли во вашата програма предвидено мерки во однос на регулирање на сообраќајот? Апсолутно. Впрочем, ние изградивме досека два кружни тека. Третиот е завршен, односно целата процедура е завршена, стопиран е за нас од нејасни причини од полицијата, но ние одма после изборите, односно одма на 17-18 продолжуваме со работење на третиот кружен ток кај Панини, одиме на четвртиот мини кружен ток пред круг и сега го пред семафорите, и најголемиот кружен тек кој спорврзува регионални и локални патишта, и најголемата црна точка во моментов тоа е Башино село, ќе бидат направени, бидејќи за сите имаме проекти, имаме за двата веќе издадено дозволи за градба. Реков, од нејасни причини МВР ги запре, нивната изградба, но во секој случај ние имаме студија и ќе го завршиме ова што го планираме. Сосема накратко, уште некој избор ако може да ни кажете во однос на тоа што го предвидувате и за помалите населени места, да не ги забораваме сепак и населените места кои што се дел од општина Велес. Секако. Значи изминатиот период нема населено место каде што општина нема работено Велес. Изградивме нови водоводи на три места, изградивме нови училишта во 3-4 населени места, реконструиравме доста патишта. Со задоволство можам да кажам дека во две населени места, три односно нашиот град, нема улица ненаправена. Ви благодарам за информациите во дневникот на Канал 5. Ова беше кандидатот за градоначалник на ВМРО ДПМН, господинот Славчо Чадиев, кој што на локалните избори повторпат ќе ја бара довербата на велешани.